Неколку штипски училишта чекаат на реконструкција, а кои треба да се завршат со средства од државниот буџет. Градоначалникот Илчо Захариев информира дека во основното училиште Тошо Арсов е завршен тендерот од страна на Министерството за образование, каде што треба да се заменат прозорците и вратите, а од страна на родителите имаше и реакции. Тој најави дека наскоро учениците во Славико Арсов ќе имаат услови за одржување на настава по физичко во новата спортска сала во текот на зимскиот период. Сега тече тендерска постапка околу изградба на нов парен котел, просторија за затоплување на спортската сала. Општината ги обезбеди парите, треба да тече тендерска постапка. Што се однесува до петте училници кои треба да бидат направени во училишто Славејко Арсов, имаме реален проблем. Тие се влезени во програмата на Министерство за образование, но досега нема ни трага ни глас дека тоа ќе се реализира. Захариев забележа дека очекува изградба на нова спортска сала во приградската населба Три Чешми, а како што вели тој, веќе испратил писмо на министерката за образование, во кое што образложува дека изградбата на оваа сала е еден од приоритетите. Сѐ уште се чека и на дислокацијата на Средното текстилно училиште Димитар Мирашчиев, кое со одлука на владата треба да се дислоцира во простории кои треба да се изградат во Средното електромашинско училиште Коле Нехтенин. Зградата на Средното текстилно училиште е дадена на Универзитетот Гоце Делчев, со врска владата да инвестира во нови простории, каде што ќе се смести ова училиште.